Емитуваме регионални вести на телевизија КИС. Денес е Велики четврток. Рано утрово, пред изгрей сонце, домаќинките во православните семејства ги вапцаа првите три јајца, а во црквите се служеше утрена и Василиева литургија. Четврти ден од страдалната недела, верниците постат и со мислите се искачуваат со Господа на патот кон Голгота, сеќавајќи се на неговите големи маки, за во недела радосно да го дочекаат Христовото воскресение. Денес е Велики четврток. Рано утрово пред изгресонце домаќинките во православните семејства ги вапцаа првите три јајца, а во црквите со почеток во 6 часот се служеше утрена и Василиева литургија. По светата литургија се изврши чинот на маслосвет во соборниот храм Свети Кирил и Методи. Попладнево се читаа 12-те евангелија и со изнесувањето на распетието Христово во сите храмови се одбележаа почетоците на маките на патот на Голгота. На Велики петок Господ е раснат на крстот. Тој е најтажниот ден за нас христијаните. Тој страда на крстот со двајца разбойници, едниот од левата, другиот од десната страна. Оној што бил од левата страна му вели на Господа: ако можеш, спаси се себе си нас. Но овој од десната разбойникот му вели: молчи, ние праведно ја примивме нашата награда. И му вели на Господа: Господе, познавајќи го како Господар на светот, сети се за мене кога ќе дојдеш во Твоето Царство Небесно. Токму тој прв разбойник, оној што пљачкаше, оној што рушеше, оној што убиваше, за секунда неговото покаяние примено пред Бога, тоа е чуда над сите чудеса. И во последниот час Господ го прима покаянието на грешниците. И Господ му вели: вистина ти велам, уште денес со мене ќе бидеш во рајот. Утре е Велики петок, најтажниот ден за христијаните, денот на распнувањето на Господ Исус Христос на крст, денот кога е донесена пресудата Спасителот да биде распнат меѓу разбойниците. Во црквите се читаат царските часови и се изнесува плаштеницата со почеток во 7 часот. По пладнето во соборниот храм Свети Кирил и Методи во Тетово во 17 часот, неговото високо преосвештенство митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф ќе одслужи опело на Господ Исус Христос, на кое ќе земе учество реномираниот женски младински хор Менада под диригенство на маестро Ивица Зорич. Велики петок е срамниот ден за човештвото, кое не го препозна својот собствен излез од сите животни проблеми, приковувајќи го Спасителот на крст. Велики петок, кој уште се нарекува и Распет петок, зошто на тој ден бил распнат Исус, се смета за најтежок празник во христијанската религија, а се практикува и најстрог пост од страна на верниците. Велика сабота е ден кога Спасителот лежал во гробот, во сабота кога се празнува и светото благовештение, во соборниот храм Свети Кирил и Методи со почеток во 7 часот ќе се служи литургија на Свети Василий Велики. Истиот ден во 23 часот почнува трикратниот обход околу соборниот храм со пеење на Воскресение Твое Христе Спасе и биење на камбаните. Точно во 24 часот во соборниот храм Свети Кирил и Методи се објавува Христовото воскресение, потоа следи литургија на Свети Јован Златоуст, чиночелствувана од неговото високо преосвештенство, митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф. На денот на најголемиот христијански празник Великден во 17 часот ќе има вечерна богослужба со литија, едно црквие во соборниот храм Свети Кирил и Методи. Утредента на Светол понеделник ќе има едно црквие во храмот Свети Димитри. На Светол вторник во 7 часот ќе биде одслужена утрена со литургија на Свети Јован Златоуст, а првиот петок по Великден е источен петок Балаклија, кога утрена со литургија на Свети Јован Златоуст со почеток во 7 часот ќе се служи едно црквие во храмот Света Богородица. Културно-уметничкото друштво Браќа Јиновски од Гостивар по 25-ти пат одржа великденски концерт пред гостиварската публика. Во преполната сала на Центарот за култура Асном, градското културно-аматерско-уметничко друштво Браќа Јиновски го одржа годинешниот великденски концерт. Чуварите на македонскиот фолклор и обичаи по 25-ти пат се представија пред домашната публика по повод Великден.
Денес на Велики четворток по повод големиот христијански празник Великден одржуваме традиционален концерт на кој што се представуваме со сплетовите водарки, повардарија, беранчи и тресеница. Исто така нашите членови од пеачката секција Ангела Фичировска, Кристина Јовановска и Перо Пандиловски ќе настапат со нивни песни. Играорците, оркестарот како и солистите не се штедеа на сцената и ги стоплија срцата на љубителите на фолклорот и македонската песна во салата. Гакут Браќа Гиновски е едно од најстарите културно-уметнички друштва во Македонија, кое постои скоро 7 децении. По успешниот великденски концерт во Гостивар, друштвото во понеделник на 9 април патува за македонски брод, каде ќе настапи на манифестацијата Великденски кули. Годинава во Гостивар, друштвото ќе одржи уште 3 концерти на народни песни и ора. Во основното училиште Гоце Делчев во Гостивар во пресрет на великденските празнувања се одржа традиционална ликовна работилница и изложба на декорирани јајца. Јајца декорирани како бубамари, зајачиња, цветови, пилиња, миньони и многу други креативни идеи беа дел од изложбата што се одржа утрово во холот на основното училиште Гоце Делчев во Гостивар. Овој настане традиција што се негува во училиштето секоја година во пресред на великденските празнувања. Бојадисаните јајца учениците ги украсуваат користејќи најразлични техники и материјали, а од она што можеше да се види, се потврди дека креативноста на децата нема граници. Секоја година во нашето училиште се одржува манифестација за декорирање на јајце. Многу ни помогна нас директорот Саши Шарски за оваа манифестација. Целта на оваа манифестација е учениците да ја покажат својата креативност и исто така од оваа година масово се вклучува и нишите одделенија. По минатата година нишите одделенија учествува само петите или четвртите, а оваа година учествуваат сите одделенија. Настанот има и хуманитарен карактер. Јајцата ќе се донираат преку Црвениот крст за помош на социјално загрозени семејства. Учениците и одделенијата кои имаа најоригинални декорации добија пофалници и пригодни подароци. Министерството за образование и наука го објави конкурсот за запишување ученици во јавните средни училишта за учебната 2018-2019 година во Република Македонија. Во Тетовските училишта има вкупно 3434 слободни места. Во 7-те Тетовски средни училишта има слободни места за 3434 ученика. Според објавениот конкурс за запишување ученици во јавните средни училишта за учебната 2018-2019 година во Република Македонија на Министерството за образование и наука.
од секторот за јавни дејности при општина Тетово информираа дека бројот на 9 одделенци кои следат настава во текот на ова учебна година изнесува вкупно 2174, од кои 1767 на албански јазик, 386 на настава на македонски и 21 ученик на настава на турски јазик. И оваа година наши приоритети ќе биде развој на средното стручно образование, што голем, поголем број на ученици да се насочат кон овие образовни профили кои што ги имаме во нашите средни стручни училишта, како и посврстување на квалитетото на образованието во гимназиите и во средното економско училиште. Веќе мината година го заокруживме процесот на профилизација на средното образование во Тетово, така да учениците од Тетово веќе немаат потреби да одат во некој друг град за да се напишат во некој образовен профил. Сите можни образовни профили кои што постојат во Република Македонија ние ги имаме во нашите средни училишта и дека учениците може да изберат за тоа што оние сакале. Веќе од мината година се активни и паралелките за уметност, додека оваа година го даваме и првата генерација на дипломираниот спортската гимназија, така да тетовските ученици ги имаат на располагање сите образовни профили. Ќе продолжиме со иста политика за строги критериуми при упис во гимназиите, во медицинското училиште и во економското училиште, додека пак во другите средни училишта, зависно од потребите, во другите описни рокови, вториот описан рок и второто пријавување од првиот описан рок, ако има потреба, ќе ги намалиме поените. Според конкурсот на ресорното министерство во прва година во гимназијата Кирил Пејчиновиќ ќе се запишат 510 ученици во 15 паралелки, 102 ученика во 3 паралелки со настава на македонски јазик и 408 ученика во 12 паралелки со настава на албански јазик. Додека во втората гимназија 7 март ќе се запишат 408 ученика во 12 паралелки со настава на албански јазик. Во медицинското училиште Никола Штејн има слободни места за 680 ученика во 20 паралелки, 204 во 6 паралелки со настава на македонски јазик, 442 во 13 паралелки со настава на албански јазик и 34 ученика во една паралелка на турски јазик. Според наставните планови и програми за здравствена струка и лични услуги, додека во економското училиште 8 септември има слободни места за 442 ученици во 13 паралелки, 102 во 3 паралелки со настава на македонски јазик и 340 во 10 паралелки со настава на албански јазик, според наставните планови и програми за економски и за правен техничар. 340 ученика во 10 паралелки ќе се запишат во текстилното училиште Ѓоце Стојчевски, од кои 34 во една паралелка со настава на македонски јазик и 306 во 9 паралелки со настава на албански јазик. Според наставните планови и програми за текстилно-кожарска струка, хемиско-технолошка струка и уметничко образование, додека музичкото училиште Тодор Скаловски Тетоец ќе прими 68 ученика во две паралелки, 34 во една паралелка со настава на македонски и исто толку со настава на албански јазик. Средното училиште Муша Пијаде има слободни места за 986 ученика во 29 паралелки, 374 ученици во 11 паралелки со настава на македонски јазик, 612 ученици во 18 паралелки со настава на албански јазик, а годинава 9 одделенците имаат можност и за образовни профили во 2-годишно и 3-годишно трајање. Нашето училиште, наредната учебна година, би запишало ученици последните струки. Значи, сообраќајната струка, машинската струка, земјоделско-ветеринарната струка, угостителско-туристичката, електротехничката, градежно-геодетската и шумарско-преработувачката струка. Новина е годинава, поради реформите во стручното образование, дека се нудат и профили кои што траат 3 години. Такви се градинар-цвечар, електромеханичар за компјутерска техника и технологија, понатаму столар, и во
сообраќајната струка, апелирам до учениците, девето одделенците, кои што завршуваат, да размислат кое е тоа училиште што ќе го продолжат своето образование, бидејќи струките кои што се нудат во ово училиште се дефицитарни и барани на пазарот на труд, а исто така факултетите кои што произлегуваат од овие струки понатаму се доста барани како во земјата, така и надвор од земјата. Пријавувањето и запишувањето на учениците се врши во еден уписен рок со две пријавувања во месец јуни. Првото пријавување и запишување на учениците се врши на 18. и 19. јуни 2018 година, а ранглистите со резултатите од запишувањето и слободните места ќе се објават на 20. јуни. Квалификационото тестирање ќе се организира во училиштата за средно образование на 22. јуни, а конечните ранглисти со резултатите ќе се објават на 25. јуни. Второто пријавување и запишување на ученици ќе се врши на 28. јуни, а резултатите од запишувањето и слободните места ќе се објават на 29. јуни. За учениците кои се упатени на поправни испити, испит на година, испити за побрзо напредување, се организира втор уписен рок во месец август во училиштата во кои има слободни места после јунскиот рок. Пријавувањето и запишувањето на ученици во августовскиот рок се врши на 23. август, а резултатите од запишувањето на ученици ќе се објават следниот ден. Во Тетовската полиција се бележи разбойништво, потоа пријави за семено насилство, физички напад и хакиран профил на социјалните мрежи. 49-годишна жена од Тетово вчера 4. април околу 20 часот и 30 минути пријавила семено насилство од нејзиниот 42-годишен сопруг. Според пријавата, во видливо алкохолизирана состојба, по доаѓањето дома околу 19 часот, тој започнал вербално на расправија со жената, пошто физички ја нападнал. Повеќе пати со тупаници и клоци ја ударил по главата и телото. Мажот, нешто подоцна, лишен е од слобода. И по целосно расчистување на случајот, ќе се соочи со поднесок, информираше денес Тетовската полиција. 30-годишен тетовец вчера пријавил дека пред објект во близина на Тетовската наплатна станица околу 10 часот со возило Мерцедес дошол 55-годишник со иницијали БА исто така од Тетово. По окусата вербална расправија низ отворениот прозорец од возилото, до кој бил повикан и се доближил 30-годишникот, 55-годишникот најпрво му ударил шлаканица, потоа наводно му вперил пиштол и му се заканил дека ќе го убие. Причина за тоа биле одредени недоразбирања со зетот на постариот, кој предходно набавил гуми во фирмата во која бил вработен 30-годишникот. Денес пријавениот 55-годишник повикан е во полициска станица Тетово и ќе се расветлуваат сите поединости поврзани со случајот, соопштија од полицијата. Двајца маскирани крадци успеале да одземат 82.000 денари од маркет на улицата Илинденска во Тетово. Кражбата се случила вчера вечер околу 21 часот и 30 минути, кога двајцата маскирани влегле во маркетот во кој се наоѓале тројца вработени и еден купувач. Едниот од маскираните во раката имал пиштол и заканувајќи им се на вработените, побарал да се оддалечат од касата. Потоа одзел 82.000 денари во различни поени. Двајцата потоа избегале, соопшти полицијата. Во дневниот билтен уште информацијата дека 44-годишник од Шипковица пријавил дека во периодот помеѓу 3. и 4. април за сега непознат сторител му го хакирал Facebook профилот. Од неговиот профил на роднини и пријатели преку месенџер испраќени се пораки со вулгарна и навредлива содржина. Сметката на клиниката за гинекологија и акушерство ќе биде одблокирана со средства што Фондот за здравствено осигурување ги обезбедил за клиниката како аванс, објасни министерот за здравство Венко Филипче. Утро имавме разговор состанок со директорот на Фондот за здравствено осигурување и проблемот веќе го решивме, ќе се обезбеди дополнителна сума на пари во форма на аванс и таа сума ќе биде достапна за клиниката за гинекологија веќе во текот на денешниот ден или евентуално заради близина на овие празници во вторник. Така да проблемот е решен и сметка дека ќе биде ослободена за нормално функционирање на клиниката. Тој не очекува наскоро да дојде до ново блокирање на сметката на клиниката, иако има уште постапки кои се водат за истата проблематика заради која сметката на гинекологија беше блокирана.
Вели дека работата и нормалното функционирање на клиниката не се загрозени ниту платите на вработените. Сметката на Универзитетската клиника за гинекологија и акушерство неколку дена беше блокирана поради достасани барања за исплата на извршени судски решенија. Американскиот председател Доналд Трамп работи со гувернерите на пограничните сојузни држави на распоредување на националната гарда на границата со Мексико со цел борба против илегалната имиграција. Американската секретарка за внатрешна безбедност Кристија Нилсен најави дека разместувањето на војниците ќе биде спроведено што е можно побрзо. За Каната е вистинска, време е да действуваме, рече таа додавајки. The president has directed the National Guard personnel be deployed to the southern border. The Department of Defense, as you know, has long supported the efforts of DHS to protect our nation's borders. This includes ongoing counter-narcotic missions, infrastructure construction, persistent surveillance operations training and aerial support throughout the Western Hemisphere. Председателот Трамп неколку часови предходно најави силна акција во врска со имиграцијата, денот како изјави дека сака да искористи војската за зацврстување на границата со Мексико, додека не биде изграден зидот што тој го најави за време на председателската кампања. Трамп е незадоволен од одбивањето на Конгресот да ја финансира изградбата на зидот низ целата граница. Мексиканскиот председател Енрике Пења Нето во врска со испраќањето американски војници на границата изјави дека очекува објаснување од Вашингтон. И todavía no ha ocurrido y lo que eventualmente ocurra, evidentemente ante el esclarecimiento que el gobierno de México ha solicitado de la autoridad norteamericana ante estos postulados. Во последните денови Трамп оперира против своевиден караван на мигранти од Централна Америка кои патуваат од границата на Мексико со Гватемала кон Соединетите држави. Националната гарда, дел од резервните сили на американската војска, во последниве години се користи за надзор и разузнавање на границата, но не и за спроведување на закон. Денес имавме променливо облачно време со сончеви периоди, попладне нестабилно со услови за локален дожд. Дуваше слаб до умерен јужен ветер. Утринската температура се движеше од 3 до 8 степени, а дневната од 18 до 21 степен. Времето утре според прогнозата на синоптичарите ќе биде променливо облачно со врнежи од дожд. Утринската температура ќе се движи од 4 до 9 степени, а дневната од 10 до 13 степени. Тоа беше се што информативната редакција на телевизија Кис го подготви за ова издание на регионалните вести. Пријатно.